Реномираниот JD Power го објави својот редовен годишен извештај за квалитетот на возилата. Тој се базира на следење на автомобилите стари до 3 години и вкупно 177 можни проблеми групирани во осум категории. Во резултатите нема изненадувања, а поместувањата на листата се минимални. На врвот осма година по ред се наоѓа Lexus, чии сопственици имаат пријавено 106 дефекти на 100 возила. Второто место го делат Porsche и Toyota со 108, а на дното осамено се наоѓа Fiat со дури 249 дефекти. Просечниот број пријавени проблеми изнесува 136 на 100 возила. Најблизу до него се Mercedes, Subaru и Nissan. Интересно во годинешното класифицирање е дека BMW е подобар од Audi, а Kia од Volkswagen. Генерално гледано, големосериските производители имаат поквалитетни возила од премиум марките, кои имаат забележано просечни 141 дефект на 100 возила. За ова анкетно истражување, кое непрекинато се спроведува цели три децении, годинава беа следени 33.000 автомобили. Во споредба со лани, квалитетот е подобрен за 4%, при што како најслаби места се посочуваат акумулаторот, менувачот и аудиозабавните системи.